Hai, hai! Добредојдовте во вашата најнова, најомилена, најгледана YouTube емисија, да речеме. Зошто најгледана, зошто најнова и зошто најуба? Затоа што ми се мојт. Хај, насмеј се пример. За што ќе разговараме во оваа емисија? Пред се, во овај серијал, тоа е во оваа емисија, ќе разговараме за тоа што ќе кажам јас. За тоа што ќе кажете вие, за тоа што ќе кажеме сите. Како тема за оваа емисија ни е крониште во овај вирусов што не сотре сите. Што е море ова не сотре и што е ова? Како да речам, не знам, изумревме сите и тие што сме живи и тие што се умрени сите изумревме. Значи, овде зборуваме само вистина. Зошто само вистина и зошто овде нема лаги? Ами мене ми е гајле дали ќе верувате или не, па и вас ви е гајле дали јас кажувам вистина дали не. Затоа тука има само вистина. Како настана ова проклетство? Како настана овој вирус што сите не сотре? Што мислат тие? Глупи сме? Еми не сме. Ако е баба глупа, ја не су глуп. Се знаеме, нив не му е јасно дека ние се знаеме. Ај тој првиот вирус беше од онај кинезон, да не сегна сам се да не карам овдека, беше од она кинезиштено што јадеше слепи мишој, лилјаци. Мајка му стара, тоа нигде го немам видено, касни нешто, мевце, месо, македонка, шарцка, ловечка, колбас, ражнич. Ватил ќе ми јајд, слепи мишој. Ајде, него го пребродевме. Ама овај вториов море, овај посилниов, ни го пуштија, ни го врлија. Сакат да ни струјат ко глувци. Тоа му е целта, верујте. Значи го зедо тоа вирусот, тој кинезо, в лабораторија, го напумпа, го настега, го зајакна, ни го врлија, сака да ни струја ко глувци. Зошто така? Зато што му се мојт. Ја ова логички го размислив и логички да размислите и вие, ќе знаете зошто е. Колку помалце луѓе, толку полесно ќе си ја бркат работата. Со помалце гласови ќе победуваат, помалку штрајкове, митинзи, плати, курци, палци, пензи, ѓаволи, вранги, све помалце. Ете, затоа народе сакат да ни струјат ко глувци. Тоа му е целта. Арно, ама видо ти е дека нас нема туку така лесно да ни струја. И со тој од кинезо, и со овој лабораторија што е праен вирусот. Видо дека многу сме и што рекоа се. Се што ќе направиме, ќе му бубниме вакцини. И со тие вакцини, ако не можеме да ја умриме, барем ќе ја чипираме, ќе му бапниме чип внатре, ќе ја контролираме. Ко што сакаме, тоа ќе му правиме. Ами онај Бајден море шо мислит, глупи сме ние? Еми не сме море. Него се што му е целта, да вати во тоа вакцината, јас гледав на онај на YouTube онедни видеа. Значи тоа микрочип, не можеш тој ти да го видиш, тоа чип многу мал чип, тоа микро значи многу мало. Го пикат во вакцинана, внатре во тоа, помало одиглане, кој ќе не перни тоа овде, затоа и боли таа вакцина многу. Значи, и тоа кој ќе го внеси внатре чипо, прво по некое време тој ќе се активира сам там со лозинки, со 300 ѓаволи, вранги, курци, палци го активираат. И имате на вакво раче кога джойстико што си играја FIFA, вртит после на него и што сакат мој да не раководит. Буквално, ако сакат, ќе ти речи не јади, ќе ти речи не пијај, ќе ти речи гласај, не гласај, ќе ти речи диши, не диши, што сака мој да ти направи. Сакат мој, ако ти речи умри, ќе кликни на тоа и ќе легнеш вака сам доброволно и ќе умриш. Прво пробај со на 5G-но да ни го направат издото, не успеја видо дека кај нас немој, ќе збориме и за тоа 5G-то. Во наредно видео ќе збориме. Сеа бувна со вакциниве со чипирање. Ами море Бајден, ти ако гледаш ова видео, знам дека ќе гледаш, ние не сме глупи, море, што мислиш ти? Глупи сме. Нале тоа не е само тоа, за некој овие вакциниве што не чипираат, имаат и последици в сонив. Значи на некој ќе му се здрвит раменото, раката ќе му падни, ќе фатит, не дај боже, ракс ќе фатит. И многу други разни болести, ова корона во врлена не е ништо, има многу пострашно. Ами грип, море, ние навикнати сме грип, кога немало, секош имало. Ова е грип, само препраен, само зајакнат грип. Зошто, како шо реков, да ни струјат ко глувци сакат сите? Јели да не раководат? Шо јебам тие будали се, ја неам да се вакцинирам, море, дуама ќе седа, ќе се затвори, неа, неа ако ви веля. Ми се изнервира човек, се изнервира все. Кај нас се знае овде грип, како се лекува, како е отпорност за грип. Немаат вакцини, вакцини глупости. Кај нас кој ќе не ватит грип, ниту лап маваме, ниту на докторојме, ништо се знаете. Лозуа бела или жолта, мавнуваш едно чаче за загревање, уше 10 до вечери, ништо не ти е, ни памтиш ништо, ни се сеќаваш на ништо, ни ништо. Ни грип те ваќат, ни татаркур те ваќат, ни трески, ни корони, ни курци, ни палци. Тоа е народен лек, докажа на овие вакцинивее не.
Вова, чиперство! Како мам ја тебе да ти турам во ракија на чип? Можа? Не можа. И да ти тура чип со сила можа да те натера да пиеш? Не може. А ова во вакциниве мам? Мам. Од оваа епизода толку. Во коментари долу пишете ми на која наредна тема да правиме ние муабет, да зборуваме за вистина, за вие да знаете се и ние да му кажеме дека ние сме глупи. За било која тема пишете долу во коментари. И лайкнете о видео, исто така заследете ме на инстаграмот и оти таму објавувам глупости. Реално, глупости објавувам таму и знам дека вие сите 90% од дено го поменувате на глупости, така да слободно заследете ме инстаграмот Стефан Благадуша. Загледате глупости. Е толку немам, се изнервира појче се, че одат да се измија, да се обриша тро, ај со здравје. Беше пијан кога го сними ово видео, беше многу пијан. Уствари не беше пијан, тој не пие. Не знам што му беше, обично не е ваков. Видете, обично не е тој ваков, беше, уствари не беше пијан, не беше ни дрогиран, едноставно не е ваков. Не знам што му беше кога го сними ово видео, навистина не знам што му беше.